Добар ден на сите. Добро дојдовте во пресконференција. Тука сме со Елиф Елмас, подоцна и со Висар Буслију. Повелете со прашање. Еве, јас да прашам. Поели, Бранко. Ако се слушаме. Да, Бранко. Повели, Бранко. Елиф, одигравме два добри меча на Европското првенство и против Австрија и против Украина. Покажавме дека знаеме и дека можеме. Колку тоа искуство ќе ни помогне против објективно фаворитот Холандија во понеделник, бидејќи тие се веќе пласирани, но и покрај тоа јасно е дека се фаворити против Македонија и да игра дури и со втор тим, тие сигурно играчи ќе бидат многу мотивирани да се докажат. Што е потребно да направиме за да стигнеме до добар резултат и дали сте вие како репрезентативци подготвени за овој дел? Благодарам. Па да, подготвени сме, тренировме денеска сите заедно, така да не очекува тежок надпревар, иако ни може да играат и со втор тим, но тоа нас не е многу битно. Идеме да се одиграме тоа што знаеме, тоа што треба да го одиграме, играме за нас, за сите, за цела Македонија. Ќе одиграме како што игравме и на овие два надпревари, се надевам дека барем ќе успееме да победиме, како и секојаш, како јас секојаш кажувам дека ние на секоја такмица одиме на победа, така да ќе пробаме да го израдуваме нацијата барем со една победа и освоени три бода. Игравме добри два надпревари, али ете некогаш тоа искуство ни направи проблем, али затоа треба почесто да бидеме на вакви големи надпреварувања, на вакви големи надпревари. Ова искуство ќе остане до живот, може да кажам, така да ќе се спремаме за понатака. The question is, we've played two good matches against Austria and Ukraine. How much the experience of these two games is going to help us against the favorites, the team of the Netherlands? What's needed to be done for a good result against Netherlands? And the answer is, well, we are prepared. We've trained today as well. Of course, we have a very difficult match ahead of us. What we need to do is to play our game for us and for whole Macedonia. For every game, we always go to win and to make the whole nation happy. As you said, we've played two good games. The thing is that we don't have experience of such a big tournament. We didn't have the experience until now. And I think that what we've learned at this tournament will stay with us for a long time, and we will be more ready for next big tournaments coming up. Lat Korsov, Poeli. Здраво на сите. Не ми се вклучува камерата, извине. Елиф, дали може би се чувствувате недоискажани затоа што бевте, особено второто полувреме со Украина, доста офанзивни, доста трчавте, многу се трудевте, многу се ангажиравте, наградата не стигна. Дали на некој начин чувствувате дека ви должиете судбината да одиграте сега и да стигне некоја награда? Па, секако дека ни должи, али како да ви кажам, одигравме второ полувреме добро, али тоа не е доволно за на вакви надпревари, треба да играш цела утакмица добро, али ете се, тоа е што е. Нема многу време за такување, затоа што ние сепак направивме еден успех, се надевавме дека ќе дојдеме пак тука и пак ќе направиме еден голем успех, али што е, тоа е, тоа заврши, тоа е позади нас, сега идеме барем да направиме нешто, ете да освоиме три бода и да ги израдуваме сите, да се израдувам и себе си, затоа што штета беше тоа второ полувреме, што не успеавме барем уште еден гол да дадем или да освоиме еден бод. Може би и сега, може и ќе се боревме пак за тоа трето место, али тоа е што е, идеме само напред.
The question is, do you feel somehow incomplete after the first two games? For example, in the second half with Ukraine, you were very offensive, you ran a lot, you had a good game. So should there be a reward now in the third game after such a good play, let's say, in the match against Ukraine? And the answer is yes, we did play a very good second half. But on tournaments like this, that is not enough. You have to play good the whole match. However, we have no time to be sad. We already made a great success by coming here at the tournament. We did expect a success at the tournament, at least 1 point so far. However, that didn't happen. So we are going to hope for the full 3 points at the match against Netherlands to make the whole nation happy, to make ourselves happy, and to prove ourselves that we really belong here. Следующее вопрошение. Павел и Владко, ще едно. Ако нема друг, ще едно ке поставам. То поглед на тоа дека Австрија, особено па и Украина, трчаат многу, беа агресивни со вас, сега доаѓа може би една репрезентација која негува по-убав футбол, по-технички, стилски, по-креативен. Дали, како тоа нам ни одговора според тебе? Дали може би по-отворен футбол ќе ни одговора повеќе и на крајот на краиште да растоварени сте, да одиграте по-слободно и по-креативно? Па, зависи тоа од текот на надпреварот, не може да кажеме дека ќе биде ептен отворен надпревар и они не би сакале да бидат поразени, така да ќе видиме у текот надпреварот, али секако они играат доста технички, го знам исто така холандскиот фудбал, играат играч на играч, така да ќе видиме како ќе биде, али ние треба да си играме она што го игравме до сега, да покажеме дека вредиме и да покажеме дека заслужено дојдовме тука. Ние може би покажавме против Аустрија и Украина дека сме заслужено сме дојдени тука, али сепак кога ќе освоиш барем 3 бода на една утакмица и победиш Холандија, тоа е нешто посебно, така да се надевам дека утре ќе одиграме за нас без разлика на тактички, технички дел, ќе одиграме за нас, ќе се бориме еден за друг, ќе се бориме за цел нација да биде срекна, така да очекуваме еден добар надпревар. И тоа. The question is, having in mind that Austria and Ukraine were very aggressive at the pitch, the Netherlands, on the other hand, plays a different type of football, which is more technical, kind of more stylish. So, how is that going to suit us as a team? How can we respond to that? And the answer is, of course, everything depends on the flow of the game. They also don't want to be defeated, of course. They play very technical football. They play a one-on-one game. What we need to do is to once again show how much we are worth it. Of course, we've shown that we belong here at the matches against Austria and Ukraine. But once you reach the 3 points at a match, once you have a win, that's something different, that's something special. Of course, the Netherlands is a very good team. They play very technical, but we are going to do our best to make the whole nation happy, and we will do our best to win all 3 points. Прашање од Уефа. Елиф, самиот рече дека не сме одиграли 90 минути комплетни, дека имаме две третини против Австрија, едно полувреме против Украина. Колку тие два порази против првите два противника можат и влијаат врз вашата самодоверба за корисно да одиграме едни 90 минути, затоа што ова ни е последната шанса да одиграме еден надпревар комплетно 90 минути, онака како што знаеме и умееме. Па ишо, нема зашто искрено нема зашто да загубиме нашата самодоверба. Секако дека изгубивме, тажни сме, све тоа, али нема зашто да бидеме разочарени, затоа што игравме
добри два надпревари, да кажеме средни два надпревари, али ова е, како што кажав, Европско првенство има репрезентации кои што се стварно силни, треба да, да си игра константно цели 90 минути, да играш со, со едно високо темпо, за да бидеш на тоа ниво, така да едноставно ќе скочиме да одиграме тоа што до сега ете, не покажавме, да речам, цела утакмица, сега ќе скочиме против Холандија, да, да одиграме цели 90 минути, сконцентрирано, паметно и се надевам дека ќе биде све како што треба. The question is, well, we had two-thirds at the game against Austria that were very good, and then the second half against Ukraine that was good. How much are these defeats having influence on the confidence in the team? So now we have a chance for a full 90 minutes of good game against Netherlands. How ready are you? How motivated are you for this? The answer is, well, there is no reason to lose the self-defense. Of course, we are set for the self-defeat, for the defeats on the first two matches, but we are not losing hope. We hope that we are going to play on a very high level for the full 90 minutes against Netherlands. We are very concentrated on the game, and we would like to show our play. We would like to show our game at this last match and show how strong we are. Последно прашање, Сари. Мислам дека имате мотив повеќе за да се стори нешто повеќе за комплетната екипа со оглед на фактот дека капитенот најави дека го игра последниот натпревар во дресот со националниот грб, да одиграте сите заедно како тим, како што функциониравте и на капитенот да му овозможите да се прости со добар резултат. Мотив повеќе ли е тоа за сите вас да дадете се од себе у понеделник? Па, секако дека е мотив плюс, али ја не знам. Не знам што Бате Коран има изјавено, така да ја не би сакал да му биде после натпревар, тоа што пред нас после ова Европско првенство има утакмици кои што се исто така битни, кои што следува квалификација за светско првенство, се надевам дека ќе остане со нас, али ако се случи тоа, тоа е еден голем мотив за да го испратиме на, на еден прекрасен начин. Ако ја добиеме Холандија, тоа ќе биде и исто така он среќен, исто така и сите ќе бидеме среќни. Се надевам дека нема да се откаже после Холандија само. You have an extra motive now at the last game. The captain has announced that probably this match against Netherlands is going to be his last match in the national shirt. So how do you feel about that? Is this motivating you additionally? And the answer is, of course, it's a motivation. I don't know what Goran Pandev has announced. I definitely wouldn't want that this match is his last. I really hope that he will stay with us and help us throughout the qualifications for the World Cup. However, if this is his last match, I would definitely do my best, and the whole team will do the best to win it, so he can be happy and we can be happy, and the whole nation with us. И благодариме толку од Елиф, за кратко се вклучиме со Висар Муслија. Thank you. Здраво, поидете со прашања, Висар Муслију е тука со нас. Поели, Владко. Здраво, Висар. Имавте три надпревари, патувавте малку, имате уште два дена до надпреварот со Холандија. Како се чувствувате? Од една страна може би сте разочарани, од друга страна предпоставувам и понатаму сте желни да остварите победа под нешто позитивно на ова светско првенство, европско. Прво, здраво. Нормално дека од резултатите сме малце разочарани. Сакавме од добра игра да извлечеме и подобри резултати, но тоа не беше се доволно. Мотивирани сме, нормално сме мотивирани, сме професионалци фудбалери, тука представуваме држава. И имаме што да кажеме и овој надпревар.
и се надевам тоа ќе биде у наша страна. Пршендетје, па нормал че е на льодур, прегадите физике ка бърд ветен. И ми пак сад ја ткначур пре резултатеве, па бесо се кеми меритуар мъшум, еде гисашту еде льоне трет, нормал че е ми те мотивуар, е ми футболист, професионист, е кеми се чхат трегаме еде льоне трет. So you're having three matches in a tournament style short period of time. You've traveled a bit. We are 2 days away from the match against Netherlands. So how are you feeling at the team? Are you still motivated? And the answer is, well, of course, we are a bit disappointed with the results. We wished to represent the team and the country in a better light. But the results are what they are. We are still motivated. We are professional football players. We are aware that we are representing the team and the country. And I really hope that we will have our say on the next game against Netherlands and that we will manage to have a positive result. Поздрав, Висар. Холандија е на многу незгодна репрезентација, игра офанзивен, напаѓачки футбол со доста силно темпо. Нашата одбрана практично е стандардна, вие во линијата на одбраната. Колку сте подготвени да одговорите на предизвикот, односно нападите на Холандија во понеделник и со што би можеле ние да ги изненадиме? Па за квалитетите на Холандија тие ги знаеме сите каков тип играт имаат оние, се технички. Но ние ако сакаме да ги спречиме и тоа што сме направили со јаките репрезентации, тоа беше тимска одбрана, тимски дух. Само на тој начин можеш на овие јаките репрезентации да излечеш добар резултат. И наравно ние топката играта автоматски те става поише у дефанзива, но тоа мислам дека ќе бидеме спремни да ги спречиме акциите на Холандија и на контранапади да направиме некој изненадување. Нормал ќе дим квалитетите холандис, Лојен Типин, Лојен ќе Луан, техникишт, сквадрат холандез е репрезентациони холандис. Нормал не да има максимум те прегадиту. Се дефанзив, ветем си екип се башко мунт, тензирим резултат позитив, нука ке ми дешмуар като едем апар. Де бесој се на кундер сурме, мун тензирим акционе те букура да тензирим резултат позитив. The question is, well, the Netherlands, we all know Netherlands is a very strong team. They play very offensive, attacking football. How much is the defense of Macedonia ready to respond to this type of football? The answer is, well, we all know the qualities of the Netherlands. If we want to stop them, we can only do it with the team defense. So the defense has to play team play. Of course, the flow of the game might automatically put you in a defensive mode. I really hope that with managing to stop the attacks of the Netherlands, we will manage to make a surprise at this game and to come to points. Друго прашање? Има некој за прашање? Океј. Okay. Ако нема, одиме со прашање од УЕФА.
Писар, сметаш ли дека треба малку да се подобри играта во одбраната со оглед на фактот дека премногу скапо ги плаќавме тие грешки? Тоа е сето тоа данок факт на неискуството, меѓутоа сметате ли дека може да го кренете нивото на игра малку погоре и конечно против Холандија да ја видиме македонската одбрана во вистинско светло? Па, наравно, секогаш има простор за подобри, како да кажем, подобро мувмент, левизија, движење, за подобро цело време. Но тоа што не красеше нас како тим, како игравме дефанзива како тим, тоа задните утакмици прескапо ги плативме тие ситни, да речем, ситни грешки. Ама тука у Европско првенство се знае што квалитет имат екипите и малце греша, малце неконцентрираност, они одма ти казна. Се надевам дека ова утакмица ќе бидеме на највисоко наше ниво. Ако сакаме добар резултат, мора да го стварим. И класично прашање за сите оние кои што не рагуваат. Преботро. Не, на албански, па ќе завершим. Нормал че дуат бројтијата и една на нивел самот лјард. Ту на кампионат на Европејам един квалитетет е екипе во Кундерштаре, ку ние деконцентрим и вогол. Но одет причин кој штан ме гол. Шпресој че да јем и на нивел интон мат мир, да е нормал да надалем сулмете с Кундерштар. The question was, what do you think should we improve our game in defense, and will we be able to see Macedonia in its true light finally at this tournament? And the answer is, well, you know, there is always room for improvement. There is always room for better movement. What has always been the light of this team, especially in the defense, to play our team play, has been kind of shaken with small mistakes at the past two games, and this is something that is crucial on a tournament like this. What I hope is that at the following match against Netherlands, we will play on our highest possible level, and that we will be able to have a positive result. Amen. Top. Yeah. Океј, благодарам на сите што бевте во оваа пресконференција. Утре ни е официјалниот прес и официјалниот тренинг пред надпреварот во понеделник со Холандија и посакуваме све најдобро.